Во вечерашниот магазин отворањето на 34-тото издание на Интернационалниот фестивал на филмска камера Браќа Манаки во Битола. Филм на отворање, соба со пијано на Игор Иванов Изи. Ви ги представуваме и добитниците на наградите за животно остварување, Хозе Луис Алкаин и Ањес Годар. Добро вечер и добре дојдовте во 453-тото издание на филмскиот магазин Филмополис на фреквенцијата на ТВ Телма. Вечерва комплетно посветени на актуелното 34-то издание на Фестивалот на филмска камера Браќа Манаки, кој започна во саботата, а ќе финишира в петок на 20 септември. Многу гости, работилници, предавања, конференции и секако филмови и годинава во Битола. А како круна на сето тоа и гостувањето на фантастичната актерка Изабел Ипер на затворањето. Но ние сме на почетокот и на магазинот и на фестивалот, па затоа стартуваме со случувањата на отворањето на новото фестивалско издание, на кое по традиција се доделуваат пар награди, се ужива во музичките точки, но и во магијата на подвижните слики, поради која и постои самиот фестивал веќе 34 години нанасад. Добре дојдовте во Филмополис 453. Годинава на стартот на новото издание на фестивалот немаше дожд како претходниве пар години, па организаторите ја искористија можноста на долго и на широко да ја експлоатираат идејата на црвениот килим, на која имаше многу представници на медиумите, па и оние што требаше по протокол, но и оние кои не требаше застанаа да се сликаат и да дадат некоја клише изјава. Поради тоа отворањето доцнеше како никогаш досега, речиси 1 час. Можноста да ги искажат своите желби ја искористи и популарната навивачка група Чкембари, кој на својот градоначалник, кој неколку години зборува само за филмскиот град, јавно му порачаа дека сакаат нов фудбалски храм. И по сево ова, забавата можеше да почне, но за разлика од случувањата пред Домот на културата, она што официјално се случуваше на сцената, делуваше поштуро за разлика од претходните години. Покрај редовните говори на покровителот на фестивалот, председателот на Република Македонија, како и оној неизбежниот на градоначалникот, видовме неколку ефектни музички точки и тоа беше се. Но можеби затворањето ќе ги надмине очекувањата. Животот е понекогаш скокање, животот е убавина, но ние цврсто моравме да застанеме на наши нозе да би го прикредиме ова ново издание на Браќа Манаки. Иако во отсуство на лауреатот, председателот на Друштвото на филмски работници на Македонија на сцената ја објави одлуката за доделување на највисоко признание за врвни достигнувања во македонската кинематографија, олицетворено во наградата насловена Големата звезда на македонскиот филм. Едногласно, неа како прв носител ја понесе култниот македонски режисер Кирил Ценевски, творецот на филмовите кои ден денес се релевантни: Црно семе, Јад, Оловна бригада. Ние знаеме дека со оваа награда не можеме да ја донесеме правдата, но сигурни сме дека бар за момент ќе запреме неправдата која веќе 30 на години ти ја чувствуваш. Почитување, она што за Франција представува Годар, она што за Италија представува Фелини, Десика, тоа е за Македонија Кирил Ценевски. По великанот на македонската следеше свечениот момент за великанот на светската кинематографија. На сцената стапна шпанскиот кинематографер Хозе Луис Алкаин, годинашниот добитник на Златната камера 300 за животно достигнување. I am really happy, very happy to be here, and I thanks to the Manaki Brother Festival, to the people and country of Macedonia, to his president, and to here to the little town of Bitola, and to all people who has worked for this festival, but mainly for Labina, because Labina tried many times, like 4 years, that I come here to have this lifetime award. It was impossible, but now I am very happy to be here, and this moment will be really unforgettable for me, because I think that is
best award that one director of photography can get. Филмот кој го отвора 34-тото издание на фестивалот Браќа Манаки и филм во конкуренција за престижната Златна камера 300. И конечно време беше за проекција на филмот на отворање Соба со пијано на Игор Иванов, на кој му предходеше представувањето на бројната екипа која работеше на филмот. Нешто што вообичаено се практикува по завршувањето на проекцијата. Но магијата можеше да почне и светлината беше пуштена. Како што видовме на отворањето на 34-тиот Браќа Манаки, на плејадата великани на светската кинематографија кои се добитници на наградите за животно остварување, им се придружи и шпанскиот маестро Хозе Луис Алкаин, чија професионална приказна брои над 140 снимени филмски остварувања со плејада значајни европски и светски режисери. Алкаин годинава председава и со жирито во Битола, што значи ќе ужива во фестивалот, градот, па и Македонија сите 7 фестивалски денови. Следи портретот на овој значаен шпански, европски и светски кинематографер, без чии дела филмската историја немаше да биде иста. Хозе Луис Алкаин во Филмополис 453. Дига? Хозе Луис Алкаин, според сите показатели, ако не е најдобриот, тогаш е најплодниот шпански кинематографер со импозантен опус од над 140 филмови, што го вбројува меѓу најзначајните европски, но и светски кинематографери. Роден е на 26 декември 1938 година во градот Танџир во Мароко. Од 1961 до 1965 година ја завршил официјалната кинематографска школа во Мадрид, за време на која снимил 7 студентски филмови. Од тогаш тој креира со импресивен континуитет се до денешно време. Најновиот филм со неговиот тандем режисер Педро Алмодовар е надреалистичката геј комедија Многу сум возбуден, по претходникот трилер комедијата Кожата во која живеам. Во меѓувреме Алкаин сними и други два најнови филма: Страст во режија на прославениот американски режисер Брајан де Палма, како и Дружината Пикасо во режија на шпанецот Фернандо Коломо, биографска реминисценција од времето и животот на големиот Пикасо. Алкаин уште на стартот на професионалната кариера во текот на 70-тите се наметнал како прв кинематографер кој користел флуоресцентна ламба како клучно осветлување при снимањето на авторски дела. Во својот опус, Хозе Луис Алкаин се изградува во најзначајниот кинематографер на шпанската кинематографија, кој соработува со плејада најзначајни шпански режисери, креирајќи ги визуелно нивните сега веќе антологиски дела. Сепак, негов најомилен режисер е Педро Алмодовар, со кој се вивнаа во филмските височини, снимајќи ги заедно проектите како Жени на работ на нервниот слом, Врзиме, Лошо образование, Враќање, па се до последните два претходно споменати наслови, филмови кои освоија десетици фестивалски награди и кои на обајцата им овозможија импресивни филмски кариери. Освен со Алмодовар, Хозе Луис Алкаин има соработувано на неколку филмови во серија и со други значајни шпански режисери. Првиот меѓу нив е Висенте Аранда, со кој кон крајот на 70-тите и почетокот на 80-тите ги сними Промена на полот, Девојката во златни панталони, Луте 1 и 2, Натрапник, Страст и Борци за слобода. Филмови во кои претежно игра младата Виторија Абрил, подоснежната Алмодоварова муза. Исто така значајна е и неговата соработка со режисерот Бигас Луна во трилогијата составена од еротските филмови Шунка Шунка, Златни мадиња и Цицката и месечината, како и со легендарниот режисер Карлос Саура во филмовите Јас, Кармела и Југ според расказите на Борхес.
Круна во плодната кариера на Хозе Луис Алкаин е освоениот Оскар во 1994 година за најдобар странски филм за романтичната комедија Време на убавината или Бел епок на режисерот Фернандо Труеба, со кого Алкаин соработувал исто така неколку пати во приказната за еден војник дезертер. Но секако дека не треба да ги заборавиме и 5 шпански Оскари, односно 5 Гоја награди, кои го зацементираа статусот на Алкаин како најдобар шпански кинематографер во минатиот 20 век. По портретот на Алкаин се враќаме на првата фестивалска вечер во Битола, каде честа да го отвори фестивалот му припадна на второто целовечерно остварување на Игор Иванов Изи, Соба со пијано. Секогаш кога еден домашен филмски фестивал се отвора со македонско остварување, истиот добива на тежина. Бидејќи пред фестивалските гости имаме можност да прикажеме што тоа ние работиме овде во рамките на седмата уметност и докаде одат нашите филмаџи во толкувањето на времето во кое живееме. Соба со пијано на Изи најде на добар прием, а впечатоците од неговата фестивалска премиера ги гледаме во следните минути од магазинот. Инаку Соба со пијано веќе може да се погледне и на редовниот кинорепертоар во Скопје, откако синоќа ја доживеа и својата официјална скопска премиера. Соба со пијано. Ничто не са те наложа. Јени. А он je otišao u Auschwitz. Tvoje su baš lijepe. Moji su male. Ja ruski. Ти не руски. Откако во 2007 година го отвори фестивалот Браќа Манаки со дебитантското остварување Превртено, тандемот Игор Иванов Томи Салковски повторно во иста улога, овој пат со нивната нова соработка насловена Соба со пијано. За светската премиера на филмот се бараше билет повеќе, па затоа во саботата филмот имаше уште една полноќна проекција. Чувствата се добри. Искрено ќе одговорам очекувани. Ние не сме прв пат во Битола, знаеме со што сме соочени, со една прекрасна атмосфера, се во знакот на филмот и во исчекување на македонски филм, кога таква продукција постои, за среќа последниве години има. И ја имавме таа среќа ние да го отвориме овој фестивал, мене ми е особено тоа драго. Добивме добри реакции, добри вибрации, постоја вчера откако го изгледавме филмот и се дружевме со дел од публиката. Јас сум навистина среќен. Освен во улога на кинематографер, Томи Салковски се појавува и како продуцент на филмот со своето Скопје Филм Студио. Покрај работата со финансиите, тој мораше да го покаже и својот квалитет зад камерата, особено во клаустрофобичен простор како што е оној во Собата со пијано. Да се даде посебна атмосфера, посебна емоција, мислам со атмосферата да се надгради таа внатрешна емоција на секој актер, беше најголемиот предизвик за мене. И оној простор од 25 метри квадратни, клаустрофобичноста, да можеме со некакви алатки што ние знаеме да ги користиме, значи да го избегнеме, односно да не се осети таа монотонија. Значи гледачот кога ќе го гледа филмот, воопште да не ја чувствува монотонијата на просторот. Тој треба да биде тука, присутен, затворен, во една кутија да бидеме, а од друга страна просторот да се доживува најразлично. Тоа беше најголемиот предизвик во овој филм за мене и за Изи. Верувам и за актерите. Соба со пијано е приказ на различни животни судбини, доведен на една единствена локација, од чиј ракурс може да се допрат најсуштествените аспекти на нашето постоење.
Фрагментите од животите на овие екзистенцијалистички карактери се сосема доволни пред нашите очи да истече целиот нивен животен пат. За успешноста на оваа идеја на големото платно, покрај тандемот Иванов Салковски, виновни се и актерите, бидејќи ова е сепак актерски филм составен од десетина мали епизодни роли. Следат впечатоците токму на поголемиот дел од актерите во филмот присутни во Битола. Мислам дека беше голем предизвик буквално за целата екипа да се работи во еден таков мал простор, бидејќи ние не сме баш навикнати да работиме на едно место, да го снимаш цел филм на едно место, тоест во една просторија. Бидејќи имавме супер соработка со целата екипа, мислам дека баш добро се снајдовме во условите кои што ги имавме и направивме едно добро филмче. Така е. Клаустрофобичниот простор за кој што спомнавте вие пред малце, всушност за нас актерите е секундарен, бидејќи прва и основна обврскана е задачата и действието кој што го имаме во приказката. Енергијата која што ја имавме и која што ја добивме, која е не екипа која работевме, се гледа тоа на платното. И мислам дека и вие самите го почувствувавте тоа. Аплаузот ваш беше награда за сето тоа што ние го направивме. Јас сум бескрајно благодарен во свое име и во името на екипата. Филмот го гледам како филм кој што е врзан за емоционални игри, кој што зависи, секој актер зависи од својот партнер во самиот филм. Така да не гледам друг начин освен да се впуштиш во таа игра и да соработуваш со партнерот, да ми беше задоволство, тоа ми е прв филм и голема благодарност исто до Томи и до Изи кои ми ја дадоа шансата и до Фирдаус Неви кој што ми помагаше цело време во целиот процес. Јас не сум се навикнала до сега да зборувам, односно да ги раскажувам улогите на кои што сум работела. Кога сме кај просторот, мислам дека никој од нас не се чувствуваше ограничен од просторот, напротив, тоа придонесе за нашата актерска игра. Бидејќи самиот, ние се врзавме, нашите ликови се врзани за тој простор и мислам дека воопшто не ни пречеше. За жал не снимаме така често. Немаме така често можност да ги проверуваме сопствените вештини во однос на филмскиот занает. Да испитуваме некаде длабоко во себе си, затоа што филмот нуди нешто што го нема во театарот, а тоа е да отидете многу подлабоко во себе отколку во театарот, затоа што сето тоа се гледа во очите. Овој филм мене ми го понуди токму тоа. Токму таква актерска постапка. Имавме фантастичен предпродукцијски процес, фантастичен процес на работа на ликовите заедно со режисерот. Извонредно снимање, морам да кажам. Ова ми е едно од најубавите професионални искуства воопшто. In terms of space, I think when you work on television or you work in a theater, you have a confined space. So what the audience see on the screen is a very different thing than the experience for the actor, first of all. Second, it was a delightful experience to work with, of course, with Izzy and with Eva, who's unfortunately not here because I think she has a child, but she was just wonderful to work with. And it was delightful to work in Macedonia, a very different experience than either in America or in Germany. It was very warm and friendly, and I just had such a great time. I had to come back. Thank you to all of you guys. Мојава кариера е, што по мој избор, најмногу по мој, а и од страна е обележена како негативец. И овој пут на некој начин сум негативец. И се изнаиграв едно чудо улоги, што по затвори, што истражни, што Идризово, мислам државни, што со коњи, свињи. Мислам све нешто што обележува некој македонски, што е некој македонски белек и така натаму, што комити, опинци и така натаму. Така да, снимањето на овој филм ми дојде кај еден вид распуст,
освежување фино едно, така како голем одмор. И драго ми е дека овој филм на некој начин не е македонски, као комплимент го кажувам. Мислам дека темата е универзална. Не е типично македонска, така да, не знам, баш че разборавме и со Салко. Не знам како ќе го продадат на пазарот, че имаат проблем дека не е македонски. Затоа што сигурно се бара кој ќе се доаѓа нешто од Централна и Источна Европа, да ја биде со коњи, со магариња, затвори, прашини, да има гинење крво и така натаму. Овде имаше баш навистина на фини универзални теми кои не допираат сите нас. Мене посебно ме возбудува тоа. Секогаш кога проаѓам баш покрај тие некои македонски белези како напуштени куќи, села, кога ќе ги видам тие напуштени куќи кои биле градени некојаш со некои амбиции, каде што се одвивале некои минати животи, свадби, смрт, кумства, шо знам све, а останува некоја разрушена куќа, така и ова Совата со пијано, едно сведоштво на некои минати животи и судбини, што е една длабоко универзална тема по мене. И се надам дека таа универзална тема ќе допре подалеку од Македонија. Соба со пијано е класично филмско остварување кое е ликовно чисто, а кое експериментира со сопствената структура низ сценариот. Филмот е изграден на стереотипи кои веќе многу пати сме ги виделе во филмот, но токму тоа за екипата представувало патување низ историјата на кинематографијата. Сепак за сето ова да функционира, најважно е да имате силно сценарио со добро изнијансирани ликови, на кое за Соба со пијано работеа драматургот Жанина Мирчевска и самиот Иванов, искуство кое траело повеќе од година и пол. Многу одамна размислував за сценарио за филм кој ќе носи една екзистенцијалистичка конотација, условно кажано, нешто што во кое нема да постојат позитивни и негативни ликови. И каде што абсурдот ќе биде позитивната страна на животот, затоа што животот е абсурден во секоја смисла на значењето на тој збор. Текстовите на Жанина сум имал можност да ги читам и порано, посебно овој текст кој беше инспирација за овој сценарио. Кај Жанина не постои така наречен балкански неореализам, нешто што е мощно присутно во оно што се пишува кај нас сите овие децении назад. Таа е ослободена од локалното, нејзините теми се универзални и зборуваат за животот. И еден ден разговарав со Томи, разговаравме точно за тоа, дали би можеле врз основа на овој текст Диас и Раја да размислуваме за игран филм. Томи ја прифати идејата веднаш, затоа што го пронеде својот предизвик во тоа и како снимател и како продуцент. И веднаш оствари контакт со Жанина, а многу потоа јас летнав за Љубљана и имав средба со Жанина. Таа беше воодушевена од идејата дека од овој текст некој се сетил да прави филм. Тоа го прифати безрезервно и веднаш се впуштивме во соработка која траеше околу 20 на месеци. Целиот процес на пишување на сценарио траеше околу 20 на месеци и сценариото доживеа 7 верзии. И беше тоа едно прекрасно искуство. Жанина е мајстор на својот занает. Тоа е неверојатен сценарист, иако има многу малку сценарија, пред се е драматург, но тоа е неверојатен сценарист и кој би морал во иднина да се занимава со тоа што се нарекува филмско сценарио. И на крајот сосема неочекувано Изи го најави неговиот следен проект со Салковски, плашејќи се да не го засени актуелниот проект, но возот веќе одамна е тргнат и екипата на големо работи на него. Тоа што ние веќе подолго време го подготвуваме како игран филм, веќе неколку години, заштитивме еден синопсис во една авторска агенција во Франција. Тоа е еден проект што го носи истото име како и овој фестивал и се вика Манаки. Тоа што ние сакаме да го направиме следно, тоа е филм за браќата Манаки. Еден проект кој многу не возбудува веќе со години назад. Проект кој ќе биде посветен на сите премрежја низ кои проаѓаат нивните животи, нивното раѓање во Егејска Македонија, школувањето во Солун, преселбата во Битола, Првата светска, Втората светска војна, Балканските војни, турците, германците, бугарите, се тоа што се случува на овој простор преку камерата на
Јанаки, односно Милтон Манаки, и ние сме во процес на пишување на сценарио, истражуваме и за овој проект ќе побараме огромна помош од сите релевантни фактори. Прво, се разбира од Кинотеката на Македонија, потоа од овој фестивал, се разбира од Филмскиот фонд, кога ќе дојде денот да тропнеме на неговата врата. Ќе бидат вклучени многу актери. Овој филм кој ќе носи свој исто така и контроверзи, затоа што приказната за браќата Манаки е приказна што секоја од соседните наши земји ја гледа на свој начин. Значи ќе биде меѓу останатото и историски предизвик. И се надевам дека успешно ќе го реализираме. Ние нема да брзаме со овој филм. Во периодот што предстои малку ќе се одмориме, ние имаме план прво да работиме нешто од сферата на документарниот филм, но многу наскоро планираме да тргнеме во реализација на овој проект. Може и Томи да каже нешто ако има. Не, окей. Ви благодарам. Тоа е една многу тажна приказна. Легаше да ја поише. Hade 1550. Patek ti je ponudio da snimaš porno. Ich habe ihr einen Brief geschrieben. Bira. Предходилът, да. C'est ça, un prince, une princesse. Die Wiener Philharmoniker war hier? Nema smisla, Nina. Šta nema smisla? Prav biser. Не ми се верува дека е прав. Имитација. אז האבסנדר הזה לא למכירה. Fala בראש תזליקות בשבילי גלבי. Und das? Was? Do I look like piano player? No. Я тебе похож на пианиста? No. Нет? Нет. Ова е најновиот македонски филм. Ова е Соба со пијано. Тоа беше фестивалскиот кавер на филмот на Изи Соба со пијано, филм на кој ќе се навратиме по завршувањето на браќа Манаки, бидејќи се уште ќе биде актуелен. А ние овој 453 Филмополис ќе го заокружиме со уште еден портрет, овој пат на првата дама меѓу битолските лауреати, француската кинематограферка Ањез Годар. Не знам која е релацијата на Ањез со големиот Жан-Люк Годар, но може слободно и за обајцата да кажеме дека се врвни репрезенти на француската и европската кинематографија. Со Ањез Годар публиката ќе може да се дружи на последниот фестивалски ден во Битола, кога и ќе биде доделена специјалната награда Златна камера 300. А ние со портретот во нејзина чест правиме фин вовед во тој настан на последниот фестивалски ден. Поздрав до следниот понеделник во истиот термин, кога ќе ги соопштиме и годинашните битолски лауреати. Првата дама кинематографер во досегашната историја на фестивалот, французинката Ањез Годар, не е само водечка во женското крило и воопшто во рамките на големата француска кинематографија, туку е во врвот и на светските кинематограферки, со завиден опус од 46 филмски наслови. Родена е на 28 мај 1951 година во градчето Дун на Орон. На почетокот студирала новинарство, но по неколку години се префрлила на филмски студии, дипломирајќи на прославената Париска филмска школа во 1980 година. Ањез Годар својата професионална кариера ја започнала како асистентка на камера и тоа со привилегијата да учи од великаните на француското снимателство, кинематограферите Саша Вирни и Анри Алекан. Во таа своја прва фаза на калење имала и среќа да работи како асистент на камера на Алекан во двата познати филма на Вим Вендерс, Состојба на нештата и Небото над Берлин. Како асистентка на камера, но под супервизија на кинематограферот Роби Милер, ја продолжила соработката со Вендерс во неговите други два филма, Парис, Тексас и Над облаците, ко режија на Микеланджело Антониони.
Драгоценното искуство го градела и во асистенцијата на Вирни во двата филма на режисерот Питер Гринавеј, Зети 2 нули и Стомакот на архитектот. И на крајот, токму Вендерс да ја даде првата шанса како кинематограферка во неговиот документарен ТВ филм Соба 666, сниман во Кан 1982. Токму при работата на Соба 666, Годар ја сретнува режисерката Клер Дени и оттогаш започнува една од најплодните соработки на две жени уметнички. Соработка зад која стои бројката од 15 филмови и ТВ серијали, заклучно со нивниот најнов филм Копилиња, прикажан годинава во Кан. Од нивната импресивна тандемска соработка во континуитет од над 2 децении ги издвојуваме филмовите Добра работа, Петок навечер, Не е Бони и Проблеми секој ден, од кои за последните два наслова музиката ја потпиша бендот Tindersticks. Ањез Годар, покрај едниот освоен Сезар, има уште 3 номинации за овој француски Оскар за филмовите Дом на Урсула Мејер, Животот сонуван од ангели на Ерик Зонка и Сезар номинација за филмот За скитани на режисерот Андре Тешин. За својата работа во филмот, Ањез Годар ќе зборува во петок на последниот фестивалски ден, кога ќе биде и врачена специјалната награда Златна камера 300.